Циметот е зимзелено дрво кое потекнува од Шри-Ланка и од Стариот Египет, каде го користеле за балсамирање. Споменувано е уште од 2800 години пред нашата ера. Поради големата вредност, бил споредуван со златото. Тој е зачин кој е познат по својот широк спектар на лековити дејства, што е една од основните причини за негова употреба, како дел од исхраната, што е една од основните причини за негова употреба како дел од исхраната веќе неколку илјади години наназад. Високата содржина на растителни влакна го прави циметот одличен при диареа, остипација, проблеми со варење на храната, подуеност и гасови. Циметот ја подобрува циркулацијата и затоа е корисен кај пациенти со артериосклероза и проблеми со слаба циркулација и ладни екстремитети. Исто така, тој е одличен сојузник во борбата со високата концентрација на шеќер во крвта кај пациенти кои имаат диабетес од типот 2. Фактот дека го забрзува метаболизмот го прави одличен при диети и сојузник на намалувањето на телесната тежина. Познато е и лековитото дејство на циметот во борбата против грип и настинка. Циметот е силен борец и против целулитот. Засегнатото место можете да го премачкате со мешавина од цимет и антицелулитен крем. Потоа завиткајте се со најлонска фолија и оставете да делува неколку часа. Ќе се зачудите колку вашата кожа ќе биде мазна и мека. Меѓутоа, не смее ниту да се претерува со консумацијата на цимет. Се смета дека максималната дневна доза е една лажичка цимет и истиот не се препорачува да биде консумиран во голема мера од страна на бремени жени. Циметот има корисно дејство и во следните состојби и заболувања: алергиски ринитис, артритис, болести на забите и устата, болки во желудникот и гастритис, вагинални и вирусни инфекции, главоболки, губење на косата, исцрпеност и умор, карциноми, лоша циркулација и памтење, како и во период на ПМС. Но циметот не е само одличен додаток на пијалоците. Тој може да се користи и на многу други начини. На некои неверојатно можеби и никогаш не би помислиле. Циметот може да биде одличен освежувач на простории. За вашиот дом да има пријатен мирис, стапчето цимет е одличен избор. Па така, во литар вода ставете парчиња портокал, четири стапчиња цимет и полна рака брусница. Варете на тивок оган 15 минути. Целиот дом ќе замириса неверојатно. Друг начин, исто толку ефикасен, е да ставите ластиче околу свеќа и на него да закачите стапчиња цимет, а топлиот восок ќе го загрее циметот. Циметот е добар и за да ги избркате молците од домот. Познато е дека лавандата ги одбива молците, но ако додадете стапче цимет и малку рузмарин во платнена кесичка, вашата гардероба ќе биде безбедна. Ослободете се од мравките со помош на цимет. Факт: мравките мразат цимет и одбиваат да одат во близина на миризливиот зачин. Наместо да користите хемиски спрејови со силен мирис, посипете малку цимет во сите ќошиња и пукнатини, каде што мислите дека мравките би можеле да влезат во вашиот дом. Отстранете ја силната и непријатна миризба со помош на циметот. По пржењето на храна, миризбата се шири низ домот и се задржува многу долго. Но и во таа ситуација циметот е неприкосновен. Посипете малку цимет во прав на голема тава и печете на 120 степени 1 час. Ова треба да ги елиминира сите непријатни мириси.